Startup Weekend, startup, ajde. To sam Fondacija, Vigonajova, Startup Weekend zajedno sa so Slatka Rito Nize. Zdravo, dečki, što pravite, kako ste, dobri? Dobro ime. Sutra. I može da počne. Sigurno. Lako, neki da vas poznavajte, da vas ljudje kako mnogo uspešni, kako jedni mladi ljudje, mnogo uspešni od toga što dorava tak, kako jedni mladi ljudje koji praktično od ništa uslovno kažano stana nešto, kako jedni mladi ljudje, ako ne, najdobri barem jedan od najdobrite od toga što dorava tak. Во контекст на ова, која е вашата мотивација, која е вашиот рецепт, кои се ред другите работи за вашиот денешен успех? Сладка ли да бъдете? Ја на кратко ќе кажам само визуализирај па материализирај, тоа е рецептот и проверен е успешен е затоа што ја сум го простудирал тој и сум го применил во мојот живот. Наставно е тоа една некоја филозофија која што многу малку луѓе прифаќаат. Не ја разбира затоа што не се доволно информирани и едуцирани, навлечени се на овој шаблон како што живеат половина луѓе од целиот свет и не ја разбираат и не веруваат у таа филозофија, меѓутоа тоа е рецептот за успех. Визуализирај па материализирај или постави се една слика во твојата глава како сакаш да изгледаш во иднина, што сакаш да правиш во иднина, дали сакаш да бидеш добар човек или лош човек, успешен или неуспешен, богат или сиромашен. Сето тоа ќе се оствари затоа што се што излага надвор доа ја внатре. Супер, пала ти много, сладка. Ја не знам исто. Како беше? Прашањето. Да, да. Кој е твојот рецепт за твојот успех? Ја би кажал само дека добро ја играме ова заебана игра, али не се заебаваме. Фигна е ова, така. Много добро кажано. Неколку наврати спомнавме успех. Што според вас е успех? Кој е вашиот успех? И ред другите работи поврзани со истото? Успех е... У ствари... Не мора да биде успех да се работи за... Не знам, добивка на пари или не знам, да легнеш нека девојка или обратно, нели? Или да имеш. Успех е наставно сето она што го посакува еден човек, една индивидуа, да му се оствари. Тоа е успех. Значи тоа може да биде, не знам, да стигне утре на време на работа. Значи тоа е успех. Или да стави дома интернет или кабласка. Тоа да го посакува, да му фалело и кога ќе го заврши сето тоа и кога ќе биде исполнет и среќен, тоа е успех. Или па да добие работно место некој човек или па некој човек ако бил сиромашен да стане богат. И така натаму, и така натаму. Тоа све се подразбира под успеси. Екипа да даде гол, не знам, кошаркар да даде кош, сето тоа е успех, зависи кој како сака да напредува и да изгледа во иднина, нели сето тоа произлегува од нас и кога ќе се оствари тоа на крајот од денот, тоа се вика успех и ние сме веќе нели успешни, јас сум успешен затоа што сум го остварил сонот. На пат сум да се доостварувам се многу желби кои што не ме се остварени, меѓутоа се сметам дека сум успешен затоа што поголемиот дел од работата сум ја завршил. Исто и сладкаристика е успех. Успех е кафич. Успех е успех. Да. Јас сум отворил хип-хоп бутик, значи тоа е било мој сон, моја визуализација пред многу години која што се остварила денес. На оние луѓе кои што вие сакате да им пренесете нешто како ние сме успешни, значи тоа е целата поента, тоа е рецептот. Едноставно самите луѓе треба да се оградат од све она што ги окружува и е за мене лажно. И треба си да си создадат некоја своја мисија. За да има, за да добијат успех. Разбираш? Секако, кога сме веќе кај успех, кога сме веќе кај сварување на сонот, вела дека за секој успех нели стои ме за основа на некој неуспех. Дали вие во текот на досегашната ваша кариера, дисување, работа и нешто и да сте имале некој неуспех, што би било практично основа за ваш успех или нешто слично поврзано со истото? По мојот живот имало многу успеси и многу неуспеси. Сме го јаделе двајцата, фијаско, повторување на неуспех. Но повеќе имало успеси затоа што
Која е причината, кој е мотивот, не знам, кој е рецептот по однос на истото, дали истрајността, дали упорността, дали... Волјата, самата, самата... Види, мотивација не е многу искрено, и се разбереме, поготово на оно поле... Што разбираш ти под мотивација? Под мотивација разбира цитологија финанси. Тоа е мотивација. Не. Под мотивација 97% подразбираат од финанси, значи финансиска поддршка која што е мотив за било кој спортист или бизнисмен или музичар да постојува подолго и да работи квалитетно. Без тие финанси не може да работат, ќе се работат за под дома. И нема да дојде овакво интервју и да бидат популарни, па да дојде да ги прашува затоа што не се познати. Мора да се разбереме да знаете дека финансиите го... Ја диктираат условно кај да работам. Ја не сум против тоа, јас сум да речем повеќе духовно настроен, може би, меѓутоа без тие работи, ја ако идам на бензинска пумпа, не ми вика дечко ти дека си вистински рапер, него ми викаат 500 денари за бензин. Разбираш? И на графичко идеш да купиш, идеш супермаркет да купуваш, не ти викаат ти колко си духовно просветлен и дали си гуру или ја чуваш природата, животната средина, него ти викаат дечко ова коста 114 денари, плати. Така да сакам да кажам дека мотивацијата доаѓа од таму. Спорт кај нас нема затоа што нема пари. Музика нема затоа што нема пари. Шоу бизнес нема затоа што нема пари. Едукација нема затоа што нема пари. И така нема да... успех. Да. И затоа многу луѓе го јадат тој неуспех и после пак го јадат тоа фијаско повторно, јадат затоа што не се доволно подкрепени. Остануваат оние кои што имаат вера во себе. Затоа ти кажам, најбитно е да имаш воља и верба во себе, значи само себе, никој друг имаш, за да успееш, да бидеш успешен. Ако немаш, ако имаш грам совнеш, значи грам совнеш, ако имаш во тебе, нема да бидеш успешен, ќе бидеш неуспешен. Така да јас многу пати сум бил, сум претрпувал неуспеси, и ми тоа кога ја научив таа филозофија, не памтам кога сум имал неуспех по себе. Така да, се е сега успешно. Супер, хвала ти много. Сладка, доколку се вратиш 3-4 години назад, дали би сменил нешто на тоа што го работиш? Ја би сменил вас! Ја би сменил многу работи пред 4 години и живеам во едно сега кај филм по мене, па што рока пристав 24-7. Алка, ше да разбам, ја не сум дански и муа бети малски. Е, нешто со стартап ојде? Стартап, ја нешто млади нешава. Стартам со стартап и... И со старки на нога. Пошто ја не конзумирам дрога. Но сам дрога и шетам дога. Пулица на мала нога. Че будал. Една бубилица. Излезе на глуш. Излезе на глуш. И ја прсна за улица. Прескам дога и да паса. И удрив еден муш. Кога бев мал. Удрив еден муш. И се удрив по глушт и остави ме за ништо не боли. Не. Што беше мој? За успех или за неуспех? Или добро се вратиш 3-4 години на назад, што би сменил во однос на тоа што го работиш и си? Па не знам дали би сменил. Би сменил... Не би сменил ништо ради тоа која би сменил, не би бил се овде. Разбираш? Мислам, сум верувал, сум работал, помалку сум зборел, повеќе сум делувал и покажувал, никогаш не сум докажувал. Сум уважувал, сум лајал, али никад не сум се кајал. Тој е многу јак клип, има нов е што се појавува на грчки човек нешто таму збори и му се појавува старецот позади му прави. Така, тоа е тоа. И кажете ни што има ново во однос на вашето работење, некои новини од типот на концерти, настапи и редри работи? Ја имам настап во Шутка. Не знам што има. Утре се ми се отвара кафичов, тоа ми е најбитно сега, ќе имаме на студиен тон. 23-ти сме на Антички, имаат концерт Токсикологија, Тончи е спешен гест стар. А пред тоа на 16 јули у Кичово е. Кичово е. Пред тоа имаме наступ у Муртинови и у Мрзенци. Така. И да кажам се на многу
tako bitna stvar. Znaš, možeš ti od 26. do 1. Август, т.е. от 26. юли до 1. август сме в Франция. Имаме турнея цела с цел бен. Кедо и баги, кедо и бен. Яла не го знаеш само. 16 или 17 юни новият албум ќе ми излезе, ќе се вика Суперзем и... И да се го барате и да се го купите. Така, ќе го има на сите места продажни, Тобако и Югот. Да, настапчиња, концертчиња, кафе мафи и тоа. Ги покануваме сите млади да дојдат на стартап викенд од 24 до 26 јуни. Тоа е тоа, мора да дојдете пошто ќе биде закон. Рапки има.